Во ходници и спортски сали матурантите денеска полагаат македонски јазик и литература со тест по мајчин јазик. Вкупно 14.834 ученика го започнаа полагањето на државната матура во учебната 2023-24 година. На територија на општина Штип полагаа 475 матуранти. Тестот започна на време утринава и траа 4 часа. Во Средното медицинско училиште Јане Сандански полагаат 207 ученика. Денес учениците полагаат македонски јазик и литература. Во нашето училиште се пријавени 207 кандидати. Испитот започна на време, согласно насоките од Државниот испитен центар, и очекуваме дека сѐ ќе помине во најдобар ред. Полагањето се одвива во спортската сала, на трите спрата на училиштето и во влезниот хол. На учениците им се земени мобилните телефони и засега сѐ е како што треба. Полагањето трае 4 часа и испитот започна во 10 часот, односно 10:15, а ќе заврши во 14, односно 14:15. Со завршување на матурантите од 17 мај, тие веднаш започнаа со подготвителна настава по предметите предвидени за државна матура. До вчера се беа на подготовки во училиштето и истото го очекуваме да го сторат и од понеделник, кога ќе има подготвителна настава за предметот англиски јазик, кој се полага следната сабота на 8 јуни во истото време, со тоа што времетраењето е 3 часа. Согласно концепцијата за матура и завршен испит, учениците и годинава полагаат два екстерни предмети, два интерни предмети и подготвуваат проектна задача. Задолжителен за сите е мајчиниот јазик и тој се полага денес, додека следниот испит ќе биде на 8 јуни. Во процесот годинава се вклучени 2000 наставници како тестатори и околу 250 набљудувачи од државните институции. На територија на Штип, во гимназијата Славчо Стоименски државна матура полагаат 144 ученика, а три училишна матура. Во Средното општинско училиште Коле Нехтенин државна матура полагаат 118 ученика, а во Средното општинско училиште Димитар Мирашчиев државна матура ќе полагаат шест, а завршен испит 16 матуранти.